Во недела напладне на стадионот Никола Мантов во Кочани се игра натпреварот од шестото коло од Првата фудбалска лига за жени помеѓу ЖФК Кочани и ЖФК Њу Јорк. Кочанчанки се фаворитки на овој дуел и се надеваат дека сигурно ќе прокнижат три нови бода за бегство од долниот дел на табелата. На другите натпревари играат: во Струмица Тиверија против Каменица Саса, во Дојран Истатов ја пречекува екипата на Атлетико, во Велес е дербито помеѓу Борец и Драгон, во Битола Топ Гол и Тетово и во Струга играат АС Јунајтед и Речица. За во недела со почеток во 13:30 часот се закажани натпреварите од 10-тото коло во Третата фудбалска лига Исток. Виничка Слога ќе има тешка задача на гостувањето во Берово против сѐ поубедливиот Малеш. Зрновка пак има шанса да ја извојува првата победа против разнишаниот Овче Поле, кој во последните неколку кола губи и на свој и на гостински терен. Дерби на колото се игра во Делчево, каде Брегалница Гола го пречекува лидерот на табелата и лутиот противник Китго од Пехчево. Пехчевци се фаворити на овој дуел, меѓутоа кога се во прашање комшиски дерби натпревари, сѐ е можно. Во Штипско Ново Село ќе играат Кежовица и Рудар од Пробиштип.